Два пиштола одземени во Кочани, едноцевна пушка во Пехчево, ловечка пушка и куршуми во Берово. Вчера полициски службеници од ОВР Кочани го лишиле од слобода 49-годишникот со иницијали ДВ од Кочани, поради сомнение дека извршил кривично дело фалсификување огнено оружје по член 396 А од Кривичниот законик. Полициски службеници кај него пронашле и одзеле два пиштола калибар 7,62 милиметри без фабрички број, односно им биле избришани ознаките. Со него бил извршен службен разговор во полициска станица. Истиот ден полициски службеници од СВР Штип ОВР Берово го лишиле од слобода ЈГ од Пехчево. За време на претрес во неговиот дом извршен со судска наредба била пронајдена и одземена едноцевна пушка. Полициските службеници од ОВР Берово и денеска вршеле претрес, но кај 61-годишен жител на Берово. За време на претресот во неговиот дом биле пронајдени и одземени ловечка пушка ИЖ-56 калибар 16 милиметри и 39 куршуми со различен калибар. За случаите во Кочани и Берово запознат и јавен обвинител и по негови насоки против лицата ќе бидат поднесени соодветни пријави. Соодветен поднесок ќе следи и за случајот во Пехчево.